Здраво, јас сум Ружица Николова, собственик на текстилна фабрика во Гевгелија. Се пријавив на мастермајнд групата за да видам колку можам бизнисот да го подигнам на повисоко ниво. Учествувајќи во оваа група, видов дека постојат и многу други работи кои досега не сум ги знаела. И соработката со Александар придонесува да отвара нови видици во работата и во самиот бизнес кој досега не сум ги погледнала. Би го препорачала Mastermind програмот на сите кои што сакаат да се издигнат во поголеми гранки и да се надоградат самите себе си.